Почитувани, ви благодарам што сте на Слободен печат. Владата на Обединетото кралство ја презема контролата врз кинеската компанија British Steel, откако правната основа за тоа беше усвоена од парламентот, и тоа за само еден ден. Ако ние овде во Македонија зборуваме за приватизација, таму во Англија се зборува за национализација. Токму оваа тема ќе биде денеска во следните неколку минути тема на дискусија, и тоа секако ја вклучуваме за оваа тема нашата дописничка од Лондон, Жанита Скерлев, новинарка и колумнистка за Слободен печат. Добре дојдовте уште еднаш во Слободен печат. Добро ве најдов, поздрав до сите гледачи, и да, како што најави, ова последните неколку дена беше и се уште е, и предпоставувам ќе биде и понатаму голема тема во Обединетото кралство, бидејќи не се случува секој ден ваква итна интервенција на владата со воредна седница на парламентот, каде што за многу кусо време беше изгласано дека владата ќе стави посебни мерки и ќе ја преземе железарницата од Сканторп во своји раце. Како почна, зошто е ова битно и интересно? Сканторп е последната железара која остана во Велика Британија, која произведува суров челик. Има 1000 и нешто компании во земјата кои се занимаваат со преработка на метал, меѓутоа ова е единствената која произведува сурово железо, последната железара, и беше до 2016 собственост на Tata Steel, тоа е мултинационална меѓународна компанија индиска, позната, потоа која рече дека произведува загуба. Во 2016 ја презеде Greybull Capital, која ја преименува во British Steel за 1 фунта, значи колку да ја преземе, и загубите продолжија. И во 2019 тогашната конзервативна влада начело со Борис Џонсон им ја продаде на кинезите, на кинеската фирма Цингџи, која беше собственик до март, и во март оваа година кинезите со сите постапки кои ги правеа, смета владата, како да сакаа да ја затворат железарницата. Остана уште 2 од 4 печки. Печките беа именувани по имињата на англиските кралици, Бес, Мери, Ан и Викторија. Денеска работат само Бес и Ан. И сакајќи да ја спречи опасноста да се затвори железарата, британската влада го направи она што го направи, односно реши да стави на некој начин своји раце врз овој погон и да го овозможи работењето понатаму, бидејќи се откри дека кинезите не увезувале доволно суровина за да може да продолжи да работи железарата. Да, тоа беше прашањето, од каде доаѓа ваков пресврт, зошто се случува ова, и дали, како што некаде читав во некои написи, дека всушност нема да застане до тука национализацијата. Апетитите на властите растат за национализацијата да продолжи и за други компании. Ако некоја компанија не работи како што треба да работи, тогаш одговорност на некој начин на владата е да реагира, да направи нешто. За ова железара имавме до минатата недела големи протести тука. Има 2700 вработени кои ќе ги изгубеа работните места, кои работеа во Сканторп. И тоа, ако се затворат печките, ако нема суровина, тоа на некој начин значи пропаст на железарата, бидејќи
бидејќи ќе се оладат печките и потоа е речиси невозможно да или е многу скапо и неизвестно да се разработат пак. Тоа е така наречениот синдром на саламандер, кога се ладат печките и потоа е многу тешко, како што реков, и речиси невозможно да се запалат пак. И ќе ме прашате од каде го знам јас ето ова? Ова го знам заради тоа што мојот татко работеше во железара во Скопје и знам колку е комплексен целиот тој процес на железарата и заради тоа што ги памтам тие непроспиени ноќи кога го немавме, татко ми спиеше во железара и ме подсети, овие протести ме подсетија на Скопската железара и кога ги видов луѓето како протестираат минатата недела, се подсетив и јас како млада новинарка во Нова Македонија, кога вработените од Скопската железара протестира и доаѓа пред парламентот и тоа беше еден од првите штрајкови во Македонија, кога маршира на кај собранието и вика иде железара, мислам, така што ете си уште една причина зошто јас сакам ја предложив оваа тема и признавам guilty as charged. Меѓутоа ова е национален символ на земјата и една од причините зошто владата реагираше и зошто сака да ја спаси компанијата. Значи не се работи само за работните места, а се работи, оти не тоа цел град ќе исчезне ако престане железарата да работи, но и национален символ на земјата. Последната компанија, последната институција во земјата која произведува суров челик. Сега да, прости, интересен е моментот што покрај тоа што да, тие спасуваат работни места, спасуваат семејства, интересен е моментот и помеѓу партиите, односно тука се согласни партиите и од конзервативците да постои таа национализација, значи се создава некоја согласност во владата. Тоа е интересен момент што сакам да го споделиме со нашите гледачи. Да, точно, во право си Бела, тоа е многу интересно, бидејќи ретко зашто тука политичките партии се согласни за некоја работа, беа согласни безрезервно за тоа дека владата треба да ја преземе железарата, дека треба да обезбеди суровини, тоа е кокс и метални пелети за да работи железарата и лабористите кои се сега на власт и конзервативците кои ја продадоа на оваа кинеска компанија која сега сака да очигледно да ги згасне печките. Дури и Најджел Фараж, кој не е познат по своите како да кажам алтруистички ставови, и тој е реформ стана сега една од главните партии во Велика Британија. Значи сите партии се согласни дека треба во Сканторп да се спаси железарата. Дали така ќе биде на пример со Thames Water, со компанијата за снабдување со вода на поголем дел од Англија и на Лондон, која исто така трпи загуби. Дали ќе биде така и со некои други компании во приватна собственост, како транспортни компании, како железници, на некои линии веќе има најава дека владата сака да реагира. Во секој случај, интересно ќе биде да видиме што се и како ќе сака владата да спаси од странскиот капитал, кој изгледа дека на првата пречка поголема
како на пример тарифите на Трамп за 25% за увоз на челик во Америка од Велика Британија, се паничат и гледаат да како беше да се спаси што може и да се тргнат што побрзо. На Скерлев, имавме неколку минути можност да слушнеме уште една успешна реализирана приказна која што се случува во една развиена земја, еден пример за овде кај нас. Благодарам што секогаш навремено не информирате за сите актуелности и успевате на еден природен народски начин да ни го пренесете тоа и да го отсликаме во општеството овде во Македонија, па и навистина да се превземе и да се купи. Секогаш велам зошто па и да не се купи и позајми, па и украде условно речено некоја идеја која што е успешна во некоја земја. Точно. Токму така, јас дирнав малку за состојбите во Македонија. 80% од производството на метали во Македонија оди за извоз во Соединетите Американски држави, така да барем беше до пред неколку години. Дали е така сега, еве, тоа оставам на вас да видите, со царини, со тарифи. Живееме, рековме, во многу возбудливи и непредвидливи времиња, каде што се менува, светот се менува, па ќе се менуваме и ние. Ќе се адаптираме на тоа менување и ние. Благодарам што ве имавме и денеска во Слободен печат. Ви посакувам убав остаток од денот и убави празници. Се гледаме по Великден. Фала, се гледаме секако. Секој е добро. Почитувани, се надевам дека уживавте и во овој разговор со нашата Жанета Скерлев. Продолжете и понатаму да се информирате од вашиот омилен медиум Слободен печат.